Ford Focus е носител на 24-тата титула Автомобил на годината во Македонија. Тој ја освои во конкуренција на пет финалисти кои од страна на националното жири беа избрани меѓу моделите пристигнати лани на нашиот пазар. Согласно правилникот за работа и критериумите на изборот, жирито на Фокус му додели 69 бода. Два помалку имаше Citroen C5 Aircross, кој го доби признанието спортско корисно возило на годината во Македонија. На третото место со 66 бода се најде Kia Ceed, а останатите финалисти Volvo XC40 и Opel Grandland X освоија 54, односно 44 бода. Во чест на доајенот на македонското автомобилско новинарство, жирито по втор пат го додели признанието Томислав Билјарац. Наградата, која се доделува за посебни придонеси и резултати во сферата на автомобилската бранша во Македонија, ја доби Стерули Бураку. После Мондео во 2015-тата, ова е втора титула Автомобил на годината во Македонија за Форд. Најуспешни во досегашните избори со по три освоени титули се Opel, Шкода, Seat и Kia.